Платите на судиите и обвинителите повторно пред уставните судии. За утрешната седница на дневен ред се две иницијативи со кои се бара од Уставен суд да се укине намалувањето на коефициентите за пресметка на плата. Во иницијативата подпишана од судиите од Граѓанскиот суд во Скопје Ерол Абдулај и Александра Палашевска е наведено дека иако Уставен во јануари годинава одлучи да не поведе постапка, сепак во меѓувреме има променети околности, посочувајќи на граѓански постапки за надоместна разлика на плата за месец јануари 2024 во кој е одлучено на тужителката да се исплати разлика за помала исплатена плата во нето износ од 15.115 денари, како и да изврши доплата на придонесите на тој износ. Се наведува дека одлуката на Основниот суд Тетово ја потврдува и Апелациониот суд Гостивар, а во други судови и други суди имаат поднесено тужби со барања за помалку исплатена плата за јануари 2024. Според подносителот, со оспорените измени, утврдениот коефициент се намалува во 2024 година, иако е стекнато право кое судиите го поседувале 17 години. Судиите бараат од Уставен да процени дали намалувањето на коефициентот следува како резултат на реални и објективни околности во државата или представува само популистичка мерка. Издруженијето на обвинители преку председателот Елвин Вели смета дека со измените на платите е нанесена директна штета на личните примања на обвинителите и членовите на Советот на јавните обвинители. Подносителот тврди дека повреден е принципот на независност на јавното обвинителство и Советот на јавните обвинители. Дополнително, менувањето на платата преку намалување на коефициентите оди во правец да се изгуби предвидливоста во остварувањето на месечните приходи. Велат од Уставен. Овие две иницијативи се споени во еден предмет. Слични иницијативи за платите на судиите и обвинителите пред судот се најдоа и лани, но тогаш уставните судии одлучија да не поведат постапка.